Predstavnici na opštini okrug Voramkin na međunarodnom projektu u kojoj se vključeni 7 drugih gradovi od Srbije, Ukrajina i Turcija raboti na izgotvuvanje na feasibility studija za adaptiranje na ulicata Makedonija na gradski od Kejvo pešačka zona. Од локалната самоуправа појаснуваа дека конечната одлука околу идното сообраќање уредување на кејот ќе зависи од резултатите што ќе се добијат од интегрираната студија за Охрид, која е во фаза на изготвување, во рамки на која во моментов се работи на парцијално снимање на сообраќајот во центарот и старото градско јадро на Охрид. Прилика овај период наредната година ќе заврши и комплетно студиозното снимање на сообраќајот и ќе заврши таа сообраќајна студија. И со тоа ние за година веќе ги имаме припремни проектите и за Кејот, и за улицата Кеј Македонија. Идејата околу евентуално адаптирање на сообраќајницата од градскиот Кеј во пешачка зона ги подели представниците на локалната и централната власт кои се од иста политичка опција. Не постои град на езеро или на море во Европа, атрактивна туристичка дестинација каде што главната сообраќајница што се протега покрај брежјето непосредно покрај кејот, променадата и шеталиштето се затвора за одвивање на моторен сообраќај, напише на својот Facebook профил пратеникот и доктор по сообраќајни науки Томислав Тунтев. Таквата сообраќајница што ги исполнува сите инфраструктурни, градежни, технички и сообраќајни стандарди и услови за одвивање на сообраќај никогаш не се претвара во пешачка зона. Напротив, таа улица во сите туристички урбани центри е главна собирна сообраќајна артерија. Изминатиот период беа спроведени анкети за испитување на јавното мислење за адаптација на улицата на Кејот Македонија во пешачка зона, кои ќе бидат соопштени во понеделник. Резултатите, како што е најавено, ќе бидат анализирани и искористени во понатамошните фази на проектот за уредување на градскиот кеј во Охрид.